Лисецот и враната. Еден гладен лисец талкаше низ шумата барајќи храна, кога намириса една прекрасна миризба која доаѓаше од едно големо парче сирење, кое во клунот го држеше една голема црна врана. Лисецот многу го посакуваше сирењето и му течеа лиги само што го гледаше. Но враната се беше искачила на една гранка, превисоко за да може да ја досегне. Морам по секоја цена да се дограбам до тој вкусен залак. Ама ако се качам на дрвото, враната сигурно ќе одлета. Треба да смислам нешто, си рече лисецот. Добро утро, госпоѓо Врано, ја поздрави лисецот со учтив глас. Добро утро, господине лисец, промрмори враната со полн клон. Ви рекле ли некогаш дека пердулите ви се толку прекрасни, толку сјајни, толку темни? Лисецот и ласкаше. Птицата замавта со крилата од задоволство, но парчето сирење се уште беше цврсто вклештено во незиниот затворен клун. Колку витка и елегантна снага, колку силни канџи, продолжуваше лисецот. Враната ги подигна своите мали нозе една по една, за да ги покаже своите канџи. Сега кажете ми, дали и вашиот глас е исто толку убав? Ја предизвика лисецот. Враната го отвори клунот, за да си ги наполни своите гради и закрака на сиот свој глас. Парчето зреено сирење летна од незиниот клун и падна на земи. Каква катастрофа! Лисецот го чекаше токму тоа и во еден скок го зграпчи вкусниот залак. Потоа со полна уста и рече на враната: Ви благодарам за прекрасната песна и за вкусното сирење. Збогум! И така враната остана на високо, но насамарена и ја плати цената за својата самобендисаност. Гра, гра, гра.